Димко. Ево. Абе, Димко, на ова убо јадење личи да ми донесеш тро винце да се напијам. Убо, убо што ти текна вино да нарачаш. Какво винце имаме годинава. Имаше сѐ колку што треба. И дожд, и сонце. Токму. Ајде. Чекај, ми текна нешто. Јас за накај дома имам бајаги пат за одење. А друга меана, колку што знам јас, нема. Па си мислам да ми клаеш едно дестина јајца за попат, да ми се најдат, да ми свариш. Убо, убо што ти текна за јајцата. Нели, какви јајца имаме? На, тука. Ќе појдам да ги сварам јајцата и ќе ти ги донесам заедно со виното. Значи, 10 јајца. Ај, ај. Добар ден, стрико Дане. Добар ден. Не се сеќаваш кој сум, а? Не, кој си? Син на Колета. Кој? Син на Колета. О. А, да не пукнам. Абе, гледам јас дека си ми од некаде. Туку, ама како да те познам, бе, синко? Одамна не сум бил кај вас. А ти, машала, голем маж си израснал. А? Хајде, седи. Седи. Е, машала, машала. Виж, кажи ми сега ти мене, дома како сте? Татко ти како е? Арен ли е? Седи дома или го има фатено патот по трговија? О, кој дошол, сине дошол. А не, синче, бе, како си, синче, а? По дома, како сте? Татко ти како? Фала му на Бога, сите сме здрави, живи и од арни по арни. Симе, што ќе се напиеш, а? Па, ај дојси една чаша и за мене, ќе се напијам и јас со стрико Данета од винова. О, виново е. Ај. Оди, оди, донеси. Туку, кажи ми сега ти мене што те прашав. Татко ти како е? На пат е? Не. Еве, веќе подолго време не оди по трговија, по патишта. Знае, самиот вели, преку глава му дошло од сѐ. И од патишта, и од трговија, и од арами, и од сѐ. Така е, така е, Симе. Човек се изморува. И јас да ти кажам право, еве, полека, полека сакам, не можам повеќе. А и здравјето во задно време не пара ме служи. Одвај чекам да се вратам дома и да се одморам од сѐ. Ај, така. Ај. Еве, синче, еве ти чаша, а еве ти ги јајцата за попат. Фала, фала ти многу, фала ти многу. И дај ми го есапот да ти платам за сѐ. Есапот, еве, еве, тука ти е запишано сѐ. И за спиењето, и за јадењето, и за пиењето, за пиењето два пати, и за јајцата, сѐ. Мајката. За малку не ми достасуваат, еве. Абе, колку за јајцата немам. Имам јас, ама немам дробни пари. Ќе треба цела петолирка да ми расипеш. А, петолирка, сега петолирка. Ќе ми ги собереш сите ситни пари. Не, ајде, друг пат, друг пат ќе дадеш, кога ќе наминеш, Така. ќе донесеш. Како се погоди, јас не носам пари со мене, а не бев на ниет да влегувам во меанава. А те видов, те надзрев од надвор, глеам, а, чичко Дане, еве го, велам, ајде одам да го поздравам. А и татко, да знаеш, оти сум те видел, а не сум те поздравил, многу ќе ми се налутеше. Колај, колај работа, друг пат ќе наминете и ќе платите. Ајде. Оди сега, оди, ако ни требаш, ќе те викнеме пак. Ајде, здравје. Абе, сѐ си мислам оти не требаше да останеш должник кај овега. Требаше, иако немаш, да ти раситни. Оти, знаеш, го гледаш вака на арен човек, личи кроток, ама како на мравка да не згазнува, а многу белјаџија човек е. Многумина си имаат мака од него. Знам, бе, го знам јас, Симе, многу убаво го знам. Не сум јас сефте тука, ама да ти кажам право, досега јас со него лош Лош збор си немам речено. Се немам расипано. Јарно? Ај така и понатаму нека остане. Ај на здравје. Туку, ај да дојдеше до кај нас на гостија, барем на едно каве. Не. Не, Симче. Не можам сега. Друг пат кога ќе сум на поминување, ќе наминам кај вас на кафе. Сега ти реков, морам дома да одам, сакам да се одморам, тоа и здравјето ти реков не ми чини. Друг пат кога сум на поминување, ќе дојдам ем на кафе, ем да го прашам татко ти дали му е подобро дома да седи или напат да оди по трговија. Е, арно, арно, а сега кога ќе решиш да си одиш, и јас ќе дојдам со тебе до некаде, да те подиспратам. Ај на здравје. Ај на здравје. Нема да одиш. Ако ме прашаш мене, нема да одиш. Тебе ништо не те прашувам и затоа ништо не ми кажувај. Е, кога е така, да не ме прашуваш и кога ќе паднеш пак болен. Добро, тебе малку ти беше лежење цела година на постела? Не лежев баш секогаш. Е, така е, бе. Некогаш не лежеше. Стануваше по троа. И сега? Се виде малку поарен и веднаш патот да го фатиш. Фала му на Бога. Имаш заработено. И за живот и за умирачка. Сакам да појдам уште еднаш меана, бе, пријатели да видам, борчови да си платам. Кои борчови, бе, човеку? Кои борчови? Десетте јајца на меанџијата? Десетте јајца на меанџијата. Борч си е борч. Не сакам меанџијата да помисли дека не влегувам кај него затоа што сум му борчлија. Ама зошто ти мене не ми кажа порано за тоа? Досега јас ќе најдев некој, ќе му ги испратев. Добро, мене не ми е јасно. Зошто ти сега да одиш вака уште незаздравен? Решив да одам сам и ќе одам. Дај ми ја торбата. Торбата? Еве ја, на. Кога не ја разбираш од ниедна, еве ти ја. Ту, па толку, па неразбран човек. Ќе одам без торба. Крши глава! Кога не разбираш од ниедна. Здраво живо, Димко. Охо, пријателе! Па кај си, пријателе? Еј, не лути се, пријателе, ама ние веќе те прежаливме. Да ти кажам право, за малку и тоа ќе беше. Многу се поболев. Се распрашавме и дознавме дека си бил многу болен. Ама до толку бе, пријателе, абе цела година не си бил овде. Абе не овде, никаде не бев, бе, Димко, никаде. Од скоро се испраив на нозе, видов троа сила и право кај тебе, да видам како си и да ти го вратам борчот за десетте јајца. Повели и прости шо ме почека. Ова не се моите пари, што ми ги должиш? Како бе, Димко, не се? Абе, за 10 јајца, колку што думам јас, толку е. Толку. Толку. Толку беа тогаш. А сега тие 3 гроша станаа 300 гроша. Е, се квачеа, се испилија, се продадоа и станаа 300 гроша. Чекај, бе, Димко, седи. Седи да се разбереме како луѓе. Види, Димко, немој да се лутиш, ама јас те знам тебе како терсен човек, е, и сите те знаат. Ама јас и ти досега лошо не сме си кажале. Немој и од сега. Тебе, ко ти останав борчлија, ми рече ти тогаш да ти ги вратам парите со лихва или не? Лихва? Каква лихва, бе? Абе, не станува тука збор за лихва, туку за штетата што ми е направена. Ти, те чекам ли година дена да ми го вратиш борчот, а? Така ли е? Така ли е? Еј, колку пилиња ќе се изведеа од јајцата што ги ставив под квачката, па од тие пилиња други ќе станеа кокошки, па кокошките ќе несеа јајца, па тие јајца пак ќе ги ставав под други кокошки и така. Абе, знаеш ли ти колку пари изгубив? Изгубив, знаеш ли колку пари изгубив, а? Затоа што ти ги сварив тие јајца. Чекај, бе, полека, бе. Чекај, те прашам нешто, бе. Како мислиш, бе, ти варени јајца да ставиш под кокошка да се квачат? Како? Тоа ми беа последните јајца. Знаеш ли колку време помина додека да соберам други јајца за да насадам квачка, а? Абе, знаеш ли колку пари изгубив? Ајде, вади 300 гроши. Ајде, 300 гроши. Ти од мене не гледаш ни еден грош, а камоли 300. Така да знаеш. Е, за тоа ќе реши судијата, зашто јас однесов тужба кај него. Аман бре, аман бре, пријателе, па до таму дојде работата, со судии, со кади, а? Ако де, ако, ќе појдам јас кај кадијата, не се плашам од него, оти сум во право. Ќе појдам и тоа побргу, да не се поболам пак, та тие 300 да станат 600 гроша. 600? Само 600? Тие пилиња кои ќе се испилат, па ќе станат кокошки, па ќе имат јајца, па тие јајца ќе ги ставам по други квачки, па другите квачки пак имат пилиња, па други пилиња, па 1000, 1000 ќе ти бидат малку. Добро. Ќе одам јас сега кај кадијата и ќе те чекам тебе таму да дојдеш. Со сите пилиња, со сите кокошки и со сите петлиња. Ајде со здравје. Е, чекај, и јајцата, и варените јајца, и тоа да го... Ајде, ќе те суредам јас тебе. Е, колку ги имам суредено такви... Абе, на суд, на суд! Ете, ефенди кадио, се е така како што ти кажав. Е, па сеа, како што велат, криво седи, право суди. Е, арно велиш. А ти сведок имаш ли за оваа работа, а? Зарем треба сведок за оваа работа, ефенди кадио? Ами како? Може тебе не ти треба сведок, ама мене ми треба. Е, оти, види, каков е тој што те тужи, такво ќе биде и судењето. Разбираш? Е, што, сега сведок имаш или немаш? Имам, имам. Со мене тогаш на маса седеше Симе. Симе. Кој Симе? Син му на Коле. А, Симе на Коле. Кој Коле? Коле дограмаџијата, ефенди кадио. А, Коле дограмаџијата, а син му Симе, те го знам, а како, да е, умно момче. Сеа, да го донесам Симе? Оди и доведи го. Аха. Значи да го доведам сеа Симе? Да го доведеш, така реков. Добро, како што рече кадио, така ќе сторам. Да, така реков, така и направи. Ајде. Ајде. Разбираш? Да. Разбравте се што ви кажав сега, нели? Така е. Е, така. И, како што се договоривме, ти ќе дојдеш и ќе влезеш со Димко во судницава. А ти ќе се сокриеш, ќе дојдеш подоцна, да не те види Димко, разбираш? Така. Е, разбравте сега? Е, ја, ајде, разбравте. Ајде. Се разбравте што? Одиме се. Да, дојде, ајде. Ти, рече, сега бараш 300 гроши за варените јајца што си му дал. За јајцата, ефенди кадија. Не за варените јајца, за јајцата. Ајде. Ама ти си му дал варени јајца, така ли е? Е, така е, ама тој рече дека бргу ќе се врати и ќе ми плати. Тоа ми беа последните јајца. Да ми ги донесеше парите на време, јас ќе си купев други јајца и ќе ги посадев под квачката. Е, и потоа ќе ми се испилеа пиленца, па ќе станат коковчиња, па тие коковчиња ќе почнат да несат јајца. И ќе ги посадев под квачката, потоа ќе се испилеа Доста, бе. пиленца, потоа пиленца. Доста, бе, сус! Симе, ај, синко, кажи ти, така ли беше? Ма што има тој да кажува, така ли беше, не ли беше така? Нека дојде тој што треба да ја плати глобата, тој треба да зборува. Доста, бе! Абе, сус! А, ти ли ќе ми кажуваш како треба јас да работам? Ќе дојде. Ќе дојде. Ама мене ми треба и некој сведок што бил тамо, за да знам дали некој лаже или не лаже. Симе, ајде кажи како што ти кажав, како што беше. Вистина, кади, вистина. Вистина му даде варени јајца и вистина рече ќе ги плати. Арно ама не е вистина оти знаеше дека тие му се последните јајца и сака да ги насади под квачката. Така беше? Ама, чекај, тој рече дека бргу ќе се врати? А, не, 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 не рече оти бргу ќе се врати. Рече оти кога ќе се врати, ќе помини и ќе ти плати. А и ефенди кади, откај да знаел човекот дека ќе падни болен? А тој тебе ти даваше петтолирка? Ти даваше, ама ти не сакаше да му ја ситниш. Димко, ај погледни ме во очи. Така ли беше? Така. Ама така, не така, мене зијанот ми е голем, ефенди кадија, и сакам да ми се платат 300 гроша. 300 гроша. И нека дојде тој што треба да ми ги плати. Каде е тој? А? Каде е? Запти. Ај, нека влезе Дане. Ајде, Дане, влези, влези. Е, прости ми, ефенди кадио, што задоцнив малку. Имав една многу важна работа. Ајде. И морав да ја завршам, оти ако не ја завршев денес, не ќе имав пари да му ја платам глобата на Димко. Абе, е, каква работа имаше, бе, Дане, толку важна, та не можеше да стасаш на време на суд, а? Имав луѓе на нива. Ми ја копаат големата нива шо ми е за садење компири. А јас пак останав дома да ги доварам компирите шо ми се за садење. Ајде. Ти ако не ги сварев денеска, ќе требаше луѓето и утре па да ми доаѓаат. Така да јас са ги сварив компирите и им ги дадов да ги насадат. Будала! А, еве, кај се варело компири за да се садат, бе? Е, варени компири не никнуваат. А, браво, браво, браво. А кај се садат под кокошка, под квачка варени јајца, бе, Дане, а? А? Оти, Дане, човекот си сварил компирите, ќе ги посади, ќе чека да му никнат, сетне ќе ги продаде и ќе ти го врати долгот од 300 гроше. Димко, погледни ме во очи. Абе, Димко, о, ти се правиш толку умен, мислиш дека другите се будали, а? Слушај ваму. Си ме нашол на арните. Инаку сеа ќе барам да го платиш трошокот за денгубење на судот, на писарот, та и моето денгубење. Разбра? Фала ти многу, ефенди кадио, шо правилно пресуди. Оти ти може и криво седиш, ама право судиш. Така. Симе, фала ти, чедо, и на тебе многу. Вистината ја кажа. Е, така. Тешеќур, тешеќур. А сега да станете и да си одите од тука и да внимавате на вакви што се прават умни, а не знаат оти туѓите пари имаат остри заби.